тренерот, поколку и во Скопје ме викна на еден тренинг, бидејќи јас веќе имав тренирано уметничко лезење неколку години тука. И откако почнав да тренирам, сватив колку е динамичен спортот, колку е интересен и колку ствари ми лежи. Здраво, јас сум Моника Пижевска, студентка по политички студии, тренирам хокеј веќе 4 години. Колку за мене беше необично и за нив да има девојче на ледот со нив и се разбира осетив разлика во пристапот кој што го имаа меѓу себе и пристапот кој што го имаа со мене на почетокот. Играта беше помека, се разбира јас бев почетник, така што беше очекувано да се приспособат на мојата брзина на игра. Меѓутоа со текот на времето се навикнаа на мене и јас на нив, така што сега е можам да кажам еднакво и во играњето, и во тренирањето, и во дружбата и се. Ограничувањата се секако очигледни, а тоа е дека немаме хокеј арена која што функционира повеќе од 8 месеци во годината. Предностите се разбира се развивањето на најпрво детското тело, бидејќи децата се оние кои што треба да започнат со хокеј од помлада возраст, од динамичноста на спортот, самата дружба, бидејќи е тимски спорт. Мојата порака најпрво за младите е да не се ограничуваат со изборот на спорт. Можеме да приметиме дека децата многу се интересираат за хокејот, така да мојата порака од институциите е да се посветат повеќе на градење на сала, хокеј арена, која што ќе функционира минимум 7-8 месеци во годината, за да може да се одржи каквиот вид на спорт и да не изнемре.